Ни светот се шири авторитарен бран во кој предничат Кина, Русија, Иран, Саудиска Арабија и Венецуела. Ова се наведува во книгата што вчера беше промовирана во Вашингтон. Во неа се предупредува дека овие земји користат софистицирани методи да ги замолчат дисидентите и да манипулираат со домашните медиуми. Во книгата под наслов «Авторитаризмот оди глобално, предизвик за демократијата» од група проминентни научници, се потенцира дека така наречената «голема петорка» исто така ги интензивира проектите за влијание надвор од нивните граници преку медиуми како Russia Today, кинеската чајна телевизија и иранската прес ТВ на англиски јазик. Овие режими и нивните сурогати се повеќе бараат да се вовлечат во демократскиот политички простор со цел да се влие, дали отворено или тајно, врз политичката динамика на земјите во еден или друг регион во светот, се наведува во книгата. Кристофер Вокер, еден од уредниците и автор на едно од незините поглавија, вели дека овој тренд е во пораст од средината на минатата деценија и тој беше подкрепен од недостигот на доверба меѓу демократиите и така наречените охрабрени режими. Според него, демократиите треба да ги освежат своите пристапи за да се спречи овој тренд во кој исто така е вклучено користење на невладини организации формирани од владите. Овие земји развиваат многу значајни медиуми. Тие формираат сурогати кои работат како организации ни светот и затоа демократиите треба да размислат за овој предизвик на многу појасен начин, со цел да ги бранат своите вредности, вели Вокер. Коуредникот Марк Платнер вели дека големата петорка била обедината од желбата да се спречи глобалното напредување на демократијата. Тие исто така се земји кои се доволно големи и доволно богати за да можат реално да го шират влијанието на глобалната сцена, смета Платнер. Експертите наведуваат и некои од мерките што се користат за казнување на групите на граѓанското општество. Например, од 2012 година до сега во повеќе од 60 земји беа предложени или донесени над 120 закони насочени против независни невладини организации. Некои од најпознатите и најефикасни се оние кои се во потрага по врската меѓу домашните невладини организации и меѓународните извори на финансирање, вели Вилјам Добсон. Тоа, според него, е обид да се затворат мостовите што ги поврзуваат демократиите и диктатурите во обид да се изолираат, маргинализираат и во некои случаи да се елиминираат овие невладини организации. Во книгата исто така се укажува и на зголемената употреба на така наречени зомби набљудувачи на изборите како средство за консолидирање на власта, каде што номинално независни набљудувачи на изборите од други земји всушност се контролирани од страна на централната власт. Thank you.